На Денот на екологијата, претставници од Средното општинско училиште Љупчо Сантов заедно со гостите од Португалија, Велика Британија, Италија и Турција денеска излегоа пред влезот на Средното општинско училиште Љупчо Сантов и засадија дрвца со кои го одбележаа Денот на пролетта. Денес е Денот на пролетта и засадивме дрвца, кои што тие дрвца треба да ги садиме и секојдневно, не само на Денот на пролетта. Многу сме задоволни од пречекот овде. Вие сте многу пријателски и искрен народ. And we are very happy to be here also. Што сум задоволен од престојот овде, од начинот на кој што сме пречекани од фамилиите, од директорот на училиштето, од организациите кои што го финансираа нашиот престој тука. Исто така, сакам да додадам дека овој проект е многу важен заради поврзување на земјите и градење на мирот и продлабочување на соработката помеѓу истите земји и Денот на пролетта како символика на почетокот на соработката и продолжување на понатамошните години. I come from a school in the UK. Доаѓам од Англија, од Велика Британија, доаѓам од училиште за деца со посебни потреби. Сакам да се заблагодарам на сите, на училиштето, на директорот и на сите оние кои што не примија и кои што ни посакаа добре дојде и ни го овозможија пријатен престој овде. Денес засадивме дрвца, си поминуваме прекрасно, имаме уште неколку дена ни остануваат овде. Се надевам дека ќе продолжиме да соработуваме и We are so happy to participate in this. Денешниот ден го искористивме и како Ден на пролетта да засадиме дрвца, и за учениците и за нас ова се прекрасни активности кои што за секогаш ќе се сеќаваме, ќе ни останат како пријатно сеќавање. Сакам да се заблагодарам на целиот Еразмус проект кој што ни овозможи да се поврземе меѓу себе и да можеме да соработуваме и да си поминуваме навистина прекрасно време. Со овие активности се заокружува уште една понатамошна соработка помеѓу Кочанската гимназија и останатите партнер училишта. Еколошки акции денеска се спроведоа и во останатите основни и средни училишта во општината.